Доволна беше една победа на гостинскиот терен за да се врати позитивната атмосфера во Соково и да се разбудат амбициите од пред почетокот на првенството. Жолто-сините сега се на четврта позиција со освоени девет бода, еден помалку од Овчеполе, три од Лачковица и шест од Беласица. Во наредното шесто коло Соково му е домаќин на Василево, екипа која според квалитетот заостанува и може да се победи. Со евентуални три нови бода, кочанскиот третолигаш ќе изврши дополнителен притисок врз светиниколчани во борбата за третата позиција. Овчеполе исто така е домаќин на екипата на Слог 1934 од Виница. Во клубот посакуваат да продолжи започнатата серија добри резултати, бидејќи само така може да се добие веднаш зад водечките и да се чека шанса во меѓусебните дуели да се изненадат и престигнат на табелата. Што се однесува до здравствениот билтен, ситуацијата е поволна, што значи дека тренерите ги имаат на располагање сите фудбалери.